Psalm 9. Благодарствена песна поради спасување од непријателите. Те прославувам Тебе, Господи, со сето срце свое. Ги раскажувам сите чудеса Твои. Се радувам и се веселам во Тебе, го воспевам името Твое, Севишен. Кога се повлекоа непријателите мои, се сопнаа и погинаа пред Тебе, бидејќи Ти се зазеде за мене и ме одбрани, седна на престолот свој, досуди праведен суд. Им запрети на незнабожниците, го погуби нечистивиот, името им го сотре за сите векови. Непријателот исчезна во вечни урнатини, градовите му ги разруши и загина споменот за нив. Но Господ вечно седи на престолот, го подготвил престолот свој за суд. Тој ќе му суди на светот според правда, на луѓето ќе им суди праведно. Господ име тврдина на угнетените, крепост во време на неволја. Нека се надеваат на Тебе оние кои го знаат името Твое, бидејќи не ги оставаш оние што Те бараат. Пејте му на Господ кој живее на Сион. Кажувајте ги на народите делата негови, бидејќи тој се одмаздува за крв. Ја помни, не ги заборава пискотниците на угнетените. Смилувај се, Господи, на мене, погледај како страдам од непријателите мои. Ти, кој ме избавуваш од портите на смртта, за да можам да ги искажам сите славослови за Тебе пред портите на ќерката Сионска и да воскликнувам радосно за спасението Твое. Попаѓаа незнабожниците во јама, што сами ја направија, во замка, која сами ја наместија, се фати ногата нивна. Господ се појави и пресуди, во делата на рацете своји грешникот се заплетува. Ќе заминат во пеколот сите грешници, сите народи кои Бога го забораваат, зашто нема за секогаш да биде заборавен сиромавиот и надежта на бедните нема никогаш да пропадне. Стани, Господи, за да не се засили човекот. Народите нека примат суд пред Тебе. Заплаши ги, Господи, за да разберат незнабожниците дека се само луѓе. Зошто стоиш далеку, Господи, зошто се сокриваш во време на неволји? Во горделивоста нечистивиот ги мачи бедните бездушно и тие паѓаат во замките негови. Бидејќи грешникот се гордее со лакомството на душата своја, колне и Господа го презира. Во својата горделивост грешникот вели, ќе нема истрага, а во себе мисли, Бог не постои. Патиштата негови се секогаш успешни, судовите Твои се многу високи, за да мисли на нив, а на непријателите своји им се подсмева. И во срцето свое си вели, нема да бидам соборен, во ниеден род зло нема да ме снајде. Устата му е полна со клетви, измами и навреди, под јазикот негов пакост и неправда. Седи во заседа покрај селата, на скришни места за да убива невини. Очите негови демнат безпомошни. Исчекува скришум како лав во пештера, со намера да фати беден. И кога ќе фати, го одвлекува во својата мрежа. Се притајува, прилегнува и тогаш безпомошниот паѓа совладан. Па вели во срцето свое, Бог заборавил, го сокрил лицето свое, никогаш нема да види. Стани, Господи, Боже мој, нека се крене раката Твоја, не ги заборавај угнетените. Зошто безбожникот го презира Бога? Зошто во срцето свое да вели Бог не казнува? Но Ти гледаш, зашто ги забележуваш маките и навредите. Во своји раце ги одмеруваш. Безпомошниот Тебе Ти се предава. Ти си му помошник на сиракот, бедниот Тебе Ти се предава. Сотрија мишката на грешникот и на лукавиот. Казни му ја пакоста, за да ја нема повеќе. Господ е вечен цар во сите времиња.
ќе ги снема незнабожниците од земјата негова. Господи, Ти ги слушаш желбите на кротките, закрепи ги срцата нивни, отвори го увото свое. Дај правда за сиракот и за угнетениот, па да престане човекот на земјата да задава страв.